Деновиве заврши овогодишната наводнителна сезона во хидромелиоративниот систем Брегалница, со кој стопанисува истоименото водостопанско претпријатие. Ако се земе во предвид дека вкупните резерви на почетокот на мај изнесуваа околу 115 милиони кубици вода, а сега се преостанати нешто повеќе од 40-тина милиони, се добива податок дека се потрошени над 75 милиони кубици вода од акумулацијата Брегалница. Меѓутоа, количините се значително поголеми, бидејќи треба да се има во предвид дека во текот на сезоната дотокот на вода во акумулацијата беше мошне висок и плюс се искористија значајни количини вода од Кочанско-Оризарска, Зрновска и Злетовска река. Подсистемот за наводнување беа опфатени околу 7000 хектари земјоделски површини во рамките на хидросистемот. Водостопанство Брегалница наводнителната кампања ја оценува како мошне успешна, за што придонесоа и навремените дождови, но и исчистените вади и канали, кои овозможија квалитетна дистрибуција на водата. Значајно е и тоа што во текот на производствената сезона немаше подолги сушни периоди, што овозможи богата реколта и квалитетно производство кај сите земјоделски култури.